председателе Велковски. Јас мојата дискусија по однос на оваа втора точка на 10-та седница на Комисијата за економски прашања, тоа беше предлог на финансиски план на регулаторната Комисија за енергетика и водни услуги на Република Македонија за 2022 година. Имам, така би рекла, би кажала условно на 4 тематски дела поделено, во кои што првиот кратко ќе се осврнам на надлежностите на оваа комисија, вториот дел ми е еден краток рекапитулар во однос на конзистентноста или неконзистентноста во давањето изјави на председателот на оваа комисија. Третиот дел кратко ќе се осврнам на составот на регулаторната комисија и незината зависност, односно независност. И четвртиот дел ќе бидат мои заклучоци и видувања по однос на предлог финансискиот план на регулаторната комисија за 2022 година, така да има една стара латинска која што вели репетицио матер студиорум est, односно повторувањето е мајка на знањето. Очигледно овде нашите 24 пријавени за збор колеги кои што сите доаѓаме од опозицијата веќе некому почнуваат да му пречат, па може би добро е што вака на временска дистанца ни се свикуваат продолженијата на оваа комисија и може би некому му пречи, но да се повторуваме, ама може би со надеж дека нашето повторување ќе стигне до јавноста, ќе стигне до институциите каде што нели некој вели дека оваа комисија е меѓународно призната и уважена, па ќе слушне за тоа како еве 24 пратеника на моменталната опозиција гледаат на моменталните случувања во оваа регулаторна комисија и иако за актуелната власт важи дека неколку пати повторена лага станува вистина, ние ќе се обидеме неколку пати повторената вистина од наша страна да стане едно црвено светло или апел до институции, до меѓународни фактори, така натаму да слушнат дека овде се говори една друга вистина, може би власта ќе каже дека е наша перцепција, ама сепак останува на јавноста да пресуди, да одлучи кој за што зборува, бидејќи нели за јавноста зборува и јавноста е таа која што не испратила во собранието. Воопшто нема да се трудам да го скратам мој одговор, туку буквално на се што го имам подготвено ќе сакам да го презентирам, без разлика дали за некого ќе се повторувам или за некого прашања немам намера да поставувам, може би сама себе ќе се прашувам или јавноста, бидејќи ете во добар дел прашањата се исцрпи, одговорите исто така. И сега кратко околу надлежностите, како што веќе најавив, јас во врска со надлежностите на регулаторната комисија за енергетика, истите ги симнав од веб страницата на оваа комисија и таму по некоја случајност надлежностите поделени во 4 дела, па имаме првиот дел регулирање на дејностите, каде што меѓу останатото нема да ги прочитам сите, вели регулаторна комисија извршува следни задачи, јас неколку извев да ги прочитам за јавноста, вели се грижи за сигурно, континуирано и квалитетно снабдување со енергија, ќе ставам тука еден прашалник, понатаму вели се грижи за унапредување на конкурентен пазар на енергија, исто така завршувам со мој знак прашалник, па вели ги издава, менува, одзема и го следи извршувањето на лиценците за вршење на одделни дејности од областа на енергетиката и тука ставам знак прашалник, односно се прашувам дали и кому издава независно лиценци, дали смее на секој за кој што ќе констатира оваа комисија да одземе лиценца или повторно тука е она неизбежна корелација помеѓу оваа така наречена независна комисија и актуелната власт, па вели други од задачите кои што се во доменот на регулаторна комисија за енергетика, вели доставува предлог до надлежните органи за превземање на мерки во согласност со нивната надлежност и во постапка пропишана со закон кон субјектите кои дејност ја вршат спротивно на овој закон. Исто така прашалник вели се грижи за унапредување на заштитата на правата на корисниците на енергија. Еве во моментов што ми текнува би се запрашала дали регулаторна комисија за енергетика еве конкретно се грижи за тоа колку кратно поскапо во моментов деновиве месециве плаќаат сметки за струја, например нашите училишта,
болниците, другите јавни установи по општините, зошто тие да набавуваат електрична енергија од слободен пазар, зошто например да не набавуваат од регулиран пазар, тоест од Евана, бидејќи нели на Евана владата и ги пролонгира плаќањето на фактурите за 5 месеци кон Елем, а истата таа Елем, државата веќе има издвоено сума од близу 170 милиони евра, како што многу колеги кажа, сума која што може би е награда за нивното неработење и за она до што конечно не доведоа. Еве прашувам зошто не се грижиме за училиштата, за болници, нели сме истовремено и во здравствена криза, а ги оставаме да набавуваат електрична енергија на слободен пазар. Понатаму, друг дел од надлежностите на регулаторна комисија за енергетика носи наслов работење и донесување на одлуки, па вели работењето и донесувањето одлуки е уредено со Закон за енергетика, деловник за работа, донесен на 31.12.2003, па кажува согласно овие акти кои се надлежностите на председателот на оваа комисија, во негово отсуство дека назначува некој од членовите на комисијата, дека се јавни или во добар дел кога за тоа ќе се одлучи не мора да бидат јавни седниците и донесените одлуки. Понатаму третиот дел се однесува на финансирањето на регулаторната комисија за енергетика, па вели работењето на регулаторната комисија се финансира од сопствени извори на средства обезбедени преку наплата на надомест од вкупниот приход на друштвата што вршат енергетска дејност и од наплата за издадените лиценци. Втората реченица вели регулаторната комисија е должна најдоцна до 1 октомври од тековната година до Собранието на Република Македонија да поднесе предлог на финансиски план на регулаторната комисија за наредната година. И јас овдека не сум грешка, точно е дека Законот за енергетика вели дека овој финансиски план треба да се достави до Собранието најдоцна до 31 октомври, тековната, односно претходната година за годината следна што се однесува, но на официјалната веб страна на ова меѓународно призната, позната и така натаму докажана комисија стои дека финансискиот план се донесува најдоцна до 1 октомври, што не е така, затоа зборува нели самиот доставен документ до Собранието, кој што е со штембил од регулаторна комисија од 28.10, а приемен штембил од Собрание од 29.10, што значи дека на што стои на веб страната на регулаторна комисија за енергетика не е реажурирано, а со истиот овој финансиски план за 2022 година нели се планирани 1.800.000 денари за надворешно одржување на софтвер и на веб страни, тоа е истата оваа веб страна што е со погрешни податоци, и во тие погрешни податоци кај делот одговорност на регулаторна комисија за енергетика исто така е со неажуриран податок, па вели дека најдоцна до 31 март во тековната година председателот на РКЕ треба да достави годишен извештај за работа на регулаторната комисија, а тоа да ти било согласно Законот за енергетика најдоцна до 30 април. Еве, почитувана јавност, како оваа меѓународно призната, како што ни рекоа, светски позната по својата работа комисија, една веб страна не може да си ја реажурира навремено и со точни податоци. Сега ќе се префрлам на вториот мој дел од оваа дискусија, тој ќе се однесува еден краток рекапитулар се обидов да направам преку нели Google, кој што уште чекаме да биде донесен во државава, мајте тојчичко Google, кога ќе кликнеме со името на председателот на регулаторна комисија за енергетика, па излегуваат за чудо мноштво на податоци, и јас еве не сакав да одам многу наназад, па започнав со датум 17 јуни 2021 година, каде што имаме едно официјално соопштение на регулаторна комисија за енергетика за медиумите, и насловот е укинување на ефтината тарифа нема да има. Понатаму, 5 октомври 2021 година, тоа е оној ден осамнат после 4 октомври доцна во ноќта кога се случила некоја физичка пресметка во која што еден од учесниците и председателот на комисијата, но на 5 октомври Веста, председателот на комисијата за Дојче Веле, изјавува: граѓаните треба да бидат мирни, ОТИ АД Електрани го покрива пазарот во целост и ги обезбедува потребните количини на електрична енергија.
Па вели обезбедени сме до нова година, за сега не гледам причини за корекции на цената на струјата, која да ве подсетам, не знам кого подсетува, дали овие што на Facebook даваат своји мислења или некој друг, вели да ве подсетам, се утврдува секогаш во јуни, што е повторно една невистина, бидејќи нели видовме во јануари, односно после нова година имавме промена на цениве за кои што некој 6 месеци поназад тврдел или 4 месеци поназад тврдел дека нема да има корекции. Па понатаму имаме еден испринтан текст од 7 октомври кој што обелоденува за физичката пресметка, па вели дека требаше Аријани Џафери физички да се пресмета со првиот човек на РКЕ за да се отвори Пандорината кутија, за тоа кого се снабдувала со електрична енергија неговата компанија U-Power, за која што РКЕ ја почна постапката за одземање на незината дозвола за работа, што всушност беше причина за извршеното насилство. И ајде, бидејќи кажав дека нема воопшто да гледам на тоа, да го скратам времето, еве заради јавноста ќе подсетам. Па исто во ова соопштение вели од бројките на отворени финансии може да се види дека најмногу струја од U-Power набавувал и плаќал градот Скопје, ова се однесува за 2019 година, значи со тогашен градоначалник Шилегов. И во текот на таа година направени се голем број исплати од касата на Метрополата до фирмата на Џафери, а од нив 4 се највисоки и се понад 2 милиони денари. Понатаму највисока исплата од град Скопје до U-Power е 2,84 милиони денари или 46.000 евра. Па две од исплатите се по 2,4 милиони денари, а четвртата е 2,3 милиони денари. Понатаму тука се споменува општина Битола, па општина Центар, па општина Аеродром, па општина па Царинската управа како еден од купувачи на струја, па дирекцијата на Тризовите исто така набавувала струја преку оваа фирма, општина Свети Николе, општина Гевгелија и така натаму. Дури U-Power имала и договор за снабдување со МЕПСО и тоа за снабдување на сопствените потреби, а договорот е вреден речиси половина милион евра. Еве, почитувани, како си играме со цифрите, односно си играле со цифрите оваа меѓународно призната и уважена комисија, а бидејќи го спомнав оној немил настан, физичката пресметка на 4 октомври, колку месеци се поминати, речиси, или точно 6 месеци, дури денес Скопското обвинителство до Кривичниот суд поднело обвинителен предлог против насилникот Аријани Џафери. Значи 6 месеци за една физичка пресметка на која што можевме да бидеме сведоци, дури и ние, граѓаните, бидејќи нели социјалните мрежи брзо го возможуваат вестите да стигнуваат до сите. 6 месеци се потребни за едно вакво кривично дело, а да мислам дека не вреди да споменувам докаде се случаите со пожарот во модуларната болница во Тетово или сообраќајната несреќа во Бугарија. Така да одам повторно со оној рекапитулар кој што го издвои во однос на конзистентноста на изјавите, па стигнувам до 12 октомври, каде што председателот на регулаторна комисија заедно со Зоран Заев имаат изјава за медиуми и велат до крајот на годината 2021 нема да се менува цената на електричната енергија. Па на 19 декември имаме исто така изјава за медиуми, каде што повторно Бислимовски не кажува колку би изнесувала струјата за домаќинствата по 1 јануари и вели за МИА дека одлуката за цената треба да биде донесена до крајот на овој месец, а граѓаните за новата цена детално бидат информирани. Ова е оној трилер кој што се создаваше меѓу населението, леле ќе поскапи струјава 50%, 60%, 90% и на крај се сеќавате, мислам дека тука имавме една седница на Комисија за одбрана и безбедност кога одлучувавме по однос на кризните состојби, па кога ни влета така триумфално министерот за економија да соопшти многу убава вест дека струјата нема да била поскапа од 10%. Ама сепак поскапе, не е она како што вика дека нема да поскапе, а веста така убаво мисла дека така убаво ја исфилува, демек еве не е ни 50, не е ни 40, ни 30, почитувани, помалку од 10%,
или точно 9,4% добивме покачена електрична енергија и секако да не го изумиме и укинувањето на дневната ефтина тарифа, за кое што исто така имаше многу наназад изјави дека нема да се чепне, се ќе остане како што е, се е под контрола и така натаму. И за сега од денешен аспект сите тие, па и овие што се засегнати со енергетскава криза, ни велат дека секаде во светот е така, криза е, војна има. Јас и за кризата со ковид пандемијата велев дека не може да се оправдуваме со тоа дека секаде има пандемија, затоа што секаде навреме луѓето и стручните, оние кои што беа повикани да превземаат соодветни мерки навремени, а навремено превземање на мерки во вакви случаи значи многу за граѓаните на секоја и на нашава држава, така да оправдување со тоа дека сегде е криза апсолутно не ви држи. Кризата, односно војната во Украина започна пред некој месец или минатиот месец, сме во криза благодарение на вас, би рекла цело време на владење на Социјалдемократскиот сојуз. И сега одиме на некој од овој месец изјави на председателот на регулаторна комисија за енергетика, па така на 3 март имаме изјава дека граѓаните не треба да се грижат, дека нафта во Македонија има и дека нема да биде дозволено воено профитерство. Вештачки се нарушувал пазарот, се прекршували основните принципи за сигурност во снабдувањето со енергија. На 4 март месецов Бислимовски дека малите пумпи немаат право да вршат ограничување на набавката на бензин. Тоа се воени профитери кои за да заработат нешто ситно на нечи грб, но ние денес ќе доставиме известување до обвинителството за ваквите појави. Воени профитери, не знам дали треба да се нарачат овие, не знам каков епитет би добиле овие другиве со милионски суми државни пари кои што извлекоа за тоа што не беа способни да копаат јаглен во време кога тоа требаше да се прави, па повторно европската криза и берзата и беше виновна за тоа што сега плаќаме не знам колку кратно поскапо електрична енергија. Истата во добар дел имавме капацитет самите да ја произведуваме, но секако доколку некој на вистина беше заинтересиран за да си ја работи работата која што му е и основна дејност. Па на 7 март Бислимовски вели се уште имаме нефтино гориво во регионот, а никако да направи една компарација помеѓу цените на горивата во нашите соседни и други европски земји и износот на примањата реални, па нивниот сооднос помеѓу цена на гориво и примања на да речеме една просечна плата, тоа никако не се спомнува, туку само чиста споредба на бројки кои што да, реално, ако ги гледаме како чисти бројки, точно се најниски, но никако не правиме споредба со примањата, па да видиме колку тоа можат во Македонија да се набават литри на гориво со нашите примања, а колку литри на гориво во останатите земји. Имаше таква една споредба направено, мислам, бившиот пратеник Илија Димовски, но ајде да изоставиме, нели, тоа е Facebook, за вас тоа не е ништо валидно, тука само граѓаните нешто си пишуваат во немање на време за друго останато. И на 9 март вели Бислимовски земјава 100% од потребите за природен газ ги обезбедува од Русија и е 100% зависна. Јас би рекла во речникот на еден друг бивш колега 102,3% Македонија е зависна од сите други, а не од своето собствено производство, затоа што имаме некадарни, незаинтересирани луѓе кои што ги водат овие институции. Конечно 12 март, значи пред 9 дена, е она навреда на председателот на регулаторна комисија кон граѓаните, каде што кажа дека појма немаат најголем број на експерти по глава на жител сме имале кога се работело за она што на Facebook може да се прочита. Така да, во добар дел мислам дека овој рекапитулар добра слика даде за тоа колку конзистентни ставови изјави имал председателот на ова независно, ако може така да се нарече, регулаторно тело, и како изјавите се менуваат од ден на ден, очигледно како што ќе се менуваат и цените на дериватите, бидејќи нели сега председателот на оваа комисија е тој кој што на дневна основа, како што има дадено изјава пред некој ден, ќе ги менува во зависност од алармантноста на промената на
цените на берзата. И сега оној дел кој што на многумина им дојде преку глава од тоа да го слушаат, но ја себе заради јавноста повторно ќе се осврнам, бидејќи и тоа е дел од темата. Темата на денешната точка е регулаторна комисија за енергетика и водни услуги на Република Македонија, која што нели ја бира собранието на Република Македонија, која што треба да биде независна, а многу добро знаеме дека не е, и токму заради тоа јас ќе ги повторам членовите на регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија. На нејзино чело од јуни 2018 е Марко Бислимовски, кој што знаеме дека има доста голем број на фотографии по социјални мрежи за неговото присуство во владеачката партија Социјалдемократски сојуз, дека учествувал во носењето на законот за енергетика, што е апсолутно спротивно на законот за енергетика, но кај нас во Македонија со владењето на Социјалдемократскиот сојуз е најупотребувана пракса, а не пишана во ниту еден закон, е да не се почитува закон. Значи, понатаму го имаме Атанас Котунески, кој што е стана член на оваа комисија во ист ден заедно со председателот, и за тоа има докази дека е во директна комуникација со поранешниот ни вице-премиер Анџушев. Имаме тука директен судир на интереси, затоа што како консултант исто така и Тунески учествувал во изработката на законот за енергетика, но бидејќи овде сепак законот се крши, како и би рекла во секој член на регулаторна комисија за енергетика, така да и за Атанаско Тунески апсолутно немаше никаква пречка да стане член на оваа комисија. Исто така некоја слична состојба или корелација помеѓу Тунески имаме со членката Наташа Велјановска, која што доаѓа од кабинетот на Анџушев. Била и член на работна група за изготвување за закон за енергетика, ова како да е услов за да се стане член на независното тело регулаторна комисија за енергетика, така да и Наташа Велјановска е член на РКЕ. Понатаму за Панче Орцев, кој што веднаш само што СДСМ доаѓа на власт, станува член на регулаторна комисија. Да, беше. Јас затоа ќе ги споменам и тие што биле и тие што не биле, а сите што имаат некое партиско CV, кое што нели со закон треба да се избегне. Понатаму Куштрим Рамадани, кој што беше одговорен за програмата за енергетика на ДУИ, но исто така станува независен член на оваа независна комисија. Понатаму Андријана Нелкова Чучук, член на регулаторна комисија од јули 2019 година. И за неја е интересно што исто така во време на владење на СДСМ станува член на оваа комисија и е поврзана со прочуениот бомбона бизнис на Шечеринска и приватизацијата на електростопанство на Македонија. За Андреј Тасев, тој станува член на регулаторна комисија минатата година, а доаѓа на местото на Панче Орцев. И во однос на делот за почитување на членот на законот за енергетика, кој што вели функцијата член на регулаторна комисија за енергетика се врши професионално и е неспојлива со извршување на друга функција во политичка партија или работно место. Еве, за јавноста ќе потенцираме, бил советник на Социјалдемократскиот сојуз во 2 мандати во општина Дујран и кандидат за пратеник на листата на Социјалдемократскиот сојуз на изборите 2014 година. Во однос на работното искуство, Андреј Тасев го нема, она што се бара преку членот кој што вели дека во последните 12 години пред именувањето, членот треба да има најмалку 10 години работно искуство во енергетиката, односно во обезбедувањето на водни услуги. Ако регулаторна комисија смета дека позиција на дворешен соработник во комуналец и комунална чистота е она што се бара со овој член на овој закон, тогаш може би да кажеме дека е се во ред. Понатаму на местото на Куштрим Рамадани, сега е Лирим Сулејмани, за него е симптоматично тоа што по вокација е правник, а со законот кој што очигледно дека воопшто не се почитува при изборот на членови на оваа комисија, со законот е утврдено дека во оваа комисија како експерт може да членува само еден правник, во случајов Лирим Сулејмани
Сулеймани е вториот, бидејќи веќе имаме еден кој што е дипломиран правник, а тој е заменик председателот на регулаторна комисија Енвер Елмаси. И конечно најспоменуваната, најмладата Мерита Дема, која што доаѓа како кадар на ДУИ, исто така таа не го исполнува членот од законот во однос на искуството, бидејќи Мерита Дема воопшто не е ни толку возрастна за да може да има искуство во областа на енергетиката од 15, а 10 години посебно посветени во делот на енергетиката, бидејќи токму во овој месец по некоја случајност Мерита Дема исполнува 10 годишно работно искуство или 10 години откако дипломирала, така да во однос на овој дел, во однос на независноста, во однос на тоа како се бирани овие членови, многу е добро познато на јавноста. Жално е што собранието ова го дозволува, тоа нормално го дозволува не делот на опозицијата во собранието, туку делот на мнозинството кој што си гласа без никакви дискусии, без на ова воопшто да се осврне и да помисли дека можеби еден ден некој за ова и навистина ќе треба да одговара за вакви прекршувања на закон, за членови на едно независно тело кое што треба да се грижи за независноста, а гледаме и зошто тоа во суштина и воопшто не ни се случувало. И по однос на забелешките за поднесениот предлог финансиски план на Регулаторната комисија за енергетика за 2022 година, генерално, што би кажала, износ на расходи има од формирањето па се до денес. И самиот Марко Бислимовски во еден дел од обраќањето или репликите, прво што кажа, првиот збор беше нешто помалку, ама слушајте го износов, од 92 милиони денари, или тоа се 1,2 милиони евра. Битно првиот збор да е нешто помалку, за добро да звучи, а во суштина се работи за зголемување на финансискиот план за 15,86% во однос на минатата година, а зборуваме дека ова година на најголемите кризи, на 4 или 5 кризи истовремено, бидејќи едната нели се уште не дојдена во собрание, но затоа насловот, односно почетокот беше нешто помалку, многу битно така звучно зборче, во суштина се работи за зголемување од 15,86% во однос на минатата година. Па вели за 2022 година се планира зголемена потрошувачка за електрична енергија за 33,33% во однос на 2021. Па вели за 2022 година се планира зголемена потрошувачка на бензин, нафта и нафтени деривати за возила и агрегати за 39,53% во однос на 2021. Можеби од временска дистанца на периодот кога овој финансиски план е поднесен до ден денешен, денес да имаат некакво оправдување, па да речат да има алиби, има основа ова зголемување, но во октомври мислам дека апсолутно само вие бевте пророците кои што можевте да предвидите вакви зголемени трошоци за нафта, за возила, за електрична енергија и така натаму. За инвестиционо одржување, вели, расходите за инвестиционо одржување на средствата за 2022 година се планирани да се зголемат за 20% во однос на 2021. Значи, секоја област која што е ставена како одвоено барање за финанси во финансискиот план на регулаторна комисија за енергетика е со зголемување. Нема ништо со намалување, нема се тоа зголемување. Па вели оваа ставка на расходи за 22 покрај за одржување на основните средства чува расходи за надградба и превентивно одржување на еделоводник, по не знам кој пати, по не знам која година ова се прави, надградба и превентивно одржување на веб хостинг и на веб страната, ви прочитав на почетокот како е ажурирана веб страната, и затоа поставувам прашање колку е оправдан овој трошок случај кога регулаторна комисија за енергетика може ова самата да си го прави, и тоа од редот на своите вработени, бидејќи од приказот на систематизацијата на работните места излегува дека секторот за информатички технологии и статистика има кадар за ова да се средува, а не да двојат средства дополнителни за во 2022 година со овој финансиски план. За други услуги многу колеги зборуваа, нели образложението е дека зградата се распаѓала. Јас се прашувам, ако се распаѓала, зошто не се двоеле средства, па председателот ќе каже нема употребна
па еве ќе прашам зошто нема употребна дозвола. Еве 5-6 година сте вие на власт и сите институции, така да не гледам зошто се планирани 1.300.000 денари за оваа намена, кога велите не можеме да трошиме, а кога реалноста е дека последните 3 месеци од 2021 година се потрошени 154.611 денари за оваа намена, а сето останато останува повторно да се планира за 2022. Па вели износ од 3.100.000 денари за телекомуникацијски услуги во тек на една календарска година. Имаме овде зголемување од 24%. Јас не чув никаде, не прочитав појавните гласила дека ќе имаме поскапување на мобилните телекомуникацијски услуги, но очигледно еве регулаторна комисија за енергетика, насред енергетска и сите останати други 4 кризи, гледаме дека зголемува трошоци и за оваа ставка. Па велиме тие издатоци за репрезентација и бифен, или многу бевте алергични кога ќе ги споменеме оние 83 евра за кафе. Еве не биле тие 83 евра пресметани дневно за кафе, биле за репрезентација. Не знам, навистина, јавноста нека суди дали е ова луксус или е навистина насушна потреба за регулаторна комисија за енергетика. Па велиме наемнини за користење на опрема, 450.000 денари, вели за изнаемување на мултифункционални печатарски услуги, уреди или друга опрема. Јас велам дали не е време после колку години постојање на оваа регулаторна комисија да се набавеа собствени ваши печатарски уреди, отколку вака да издвојувате некој износ за изнаемување, ама можеби ќе има некое соодветно образложение, па да ги споменам и расходите за службени патувања и патни трошоци кои што се повисоки за 20,69% во однос на планираните за 2021. Значи, како да ви кажам, недомачинско работење. Не велам дека Бислимовски сам си ја формира платата и тоа колку плата зема и апсолутно во тој дел не навлегувам, но дали во ова кризно време треба во собранието да се поднесува еден ваков финансиски план, навистина не знам. И нешто што ете така ми падна во очи во овој финансиски план за 2022 година, вели се планира засилен мониторинг на енергетските компании во земјава. И вака на прв поглед може би окей ова која ќе се прочита, но каде беше досега овој планиран засилен мониторинг за да се спречи енергетскава криза, а не откако кризата настанала, па сега да го планираме тој засилен мониторинг. Нели ќе беше подобро да имавме континуирано засилен мониторинг за да не дојдеме до ваква енергетска криза, ама кај нас се однопаку се тераат работите, па прво треба нештото да се случи, па отпосле ние да се ангажираме и да велиме дека ќе вршиме мониторинг. За интелектуалните услуги, нели, предвидени се 4 милиони денари за 2022 година. 4 милиони денари. Колегата Чаракчиев ме подсетува да истакнам дека овде имало намалување. Еве, 2021 биле планирани 4 милиони, а потрошени 3.163.070 денари. И тоа од овој износ, замислете, првите 9 месеци се потрошени 663.070 денари, а во последните 3 месеци 2.500.000 денари. Ова последниве 3 месеци некако некој многу нагло се разбудил и видел дека дремел цели 9 месеци, па дајте последниве 3 да прикажеме дека нешто се потрошило и се работело, ама актуелноста и дереджето до кое што не донесовте кажува се за тоа колку и ова институција зависна или независна, како сакате да ја наречеме, колку учествувала во тоа Македонија да се најде токму каде што денес и се наоѓа. Па таму имаше за капитални други средства, па плата и надоместоци, па нели кажа председателот на регулаторна комисија дека зголемувањево на генерално на финансискиот план за 2022 година за
15,86% во однос на 21, па не подсети вика зголемувањето е во делот за електрична енергија, за гориво за службени возила, како и во однос на други услуги, па напомена објавување во службен весник, трошоци за плати на вработените, сега требале да ги определуваат и цените на комуналниот отпад, па вкупно ќе имале 5 нови вработувања во оваа теко во 22, од кои што 3 по основна пензионирање, аз колку што знам, кога вработување по однос на испразнето место заради пензионирање, тука нема никакво издвојување на нови средства, значи требало да бидат пресметани 2 нови вработувања и конечно на обид за релативизирање кога ќе се каже дека 30 годишно, значи не овие 5 години кај што вие ја имате одговорноста, Дали ме 30 години наназад независна Македонија не довела во ваква ситуација. Тоа е оној класичен обид за релативизирање на одговорноста и конкретно превземање на лична одговорност, буквално за периодот и за она што е сработено или не е сработено во периодот кога Моски бил председател на оваа комисија. Периодот е веќе 4-та година, мислам дека во јуни ќе биде полна како ја води оваа комисија и не доведе до тука докаде што сме. Не би сакала повеќе околу забелешките. Ние конечно имавме еден изготвен графикон, мислам дека графикон, не знам како би го нарекла ова, но во 9 подточки само за јавноста, така и ќе завршам. Значи, заклучно, велиме, овој финансиски план на регулаторна комисија за 2022 година е највисок од низиното формирање досега. Изнесува 90.742.689 денари или дневно 5.580 евра. Ќе чини Република Македонија. Еве да не речам за кафе, ќе кажам за репрезентација, во која што нели спаѓа и кафето, ќе трошат по 83 евра на ден. Предвидува, односно ќе плаќа 33% поскапа струја, понатаму повеќе за бензин и нафта, 39,5%, 1.800.000 денари, тие веќе ги споменав, за надворешно одржување на софтвер и веб страни, кои што се со погрешни податоци на нели меѓународно признатата, докажана и уважена регулаторна комисија за енергетика. Понатаму за одржување на нова зграда, нели еве не се согласивте, не била нова, стара, била фалш, била дивоградба, била и така натаму, ама вие ќе си трошите по 1.760 евра месечно за оваа руина. Понатаму за изнајмување на печатарски уреди, исто така споменав, не купувате сопствени веќе години наназад, туку двоите по 450.000 денари за изнајмување, па 4 милиони денари за службени патувања и конечно, не го споменав тој податок, може би некој од колегите го спомена за оној делот за вработување и статистиката дека периодот кога регулаторна комисија за енергетика постои за време на владењето на Социјалдемократскиот сојуз, ајде да не речам дека Социјалдемократскиот сојуз ја раководи бројот на вработени е отколку наназад годините кога Социјалдемократскиот сојуз не влијал на оваа комисија, и имаме за авторски хонорари, консултантски услуги 5.400 евра месечно. Ова ме подсети да го споменам дуплиот број на вработени во оваа комисија, бидејќи на дупли број на вработени во регулаторна комисија вие месечно да издвојувате по 5.400 евра за авторски хонорари и консултантски услуги, зборува само за тоа дека оваа институција е партизирана. Ајде што е партизирана, него очигледно нема стручни и компетентни кадри, не случајно ги повторуваме членовите на оваа комисија, бидејќи ајде што се партиски, барем да бидат стручни, компетентни, а најмалку заинтересирани за работа и нешто конечно да сработат. Остануваме на дното, можете да се фалите со не знам какви ваши податоци, може би вие не ги земате од Facebook, може би од некоја специјална мрежа идат до вас, но факт е
граѓаните во Република Македонија тонат, со секој ден се поисплашени како наредниот ден ќе ги пречека која цена, која гужва во маркетите, која плата ќе ја земат на крајот на месецот. Можете да вадите статистики, шарени математики, колку што сакате, но и овој финансиски план за работа на регулаторна комисија за енергетика за 2022 година не е ништо друго, туку едно обично парче картија кое што можеби ги исполнило законските предвидени рокови за негово поднесување и така натаму, но нема ништо добро да донесе ниту за граѓаните на Република Македонија, ниту за Република Македонија како држава во целост. Тонеме во кризи. Последни сме на листите за економија. Месецов е, мислам, денот, светскиот меѓународен ден на среќата, каде што Македонија по анкетите е излезено дека дека меѓу последните држави во регионот на граѓани кои што се чувствуваат среќно во истата, а резултатот знаеме на што се должи. Ви благодарам за вниманието.